ако е проект или кредит од 30.000 евра за да се изгради куќа или да се купи куќа, што е пристоен износ за добар дел од потребите на граѓаните, на младите луѓе. 30.000 евра кредит доаѓа месечната рата околу 200 евра месечно. Она што беше кажано е дека првите 8 години државата покрива, владата покрива 160 евра од тие 200 евра, а 40 евра плаќа граѓанинот. Значи 8 години само по 40 евра плаќа младиот човек кој што сака преку овој проект да го реши прашањето на собствен дом, а владата секој месец покрива 160 евра и тие се вкупно 160 плюс 40, 200 евра. Потоа 9-та, 10-та, 11-та година од враќањето на кредитот, 100 евра покрива владата, 100 евра граѓанинот. И потоа, после 12-та година и натака, до 20-та година, целосно сиот износ од месечната рата си го покрива граѓанинот. Тоа е првиот модел, значи преку практичен пример, што значат тие 80%, односно 50%, голема, огромна поддршка за луѓето што сакаат да дојдат до собствен дом. Вториот модел е па за истиот кредит, ќе кажам, од 30.000 евра, например, ако е кредитот, 7.500 евра на почеток, веднаш, му ги дава владата на младиот човек, за да може па тој, како учество, да ги искористи тие 7.500 евра во банка, како собствено учество, за да може да го добие стамбениот кредит. Затоа што кога одите во банка и барате кредит стамбен од 30.000 евра, банката ќе побара собствено учество. Отприлика тоа се движи 25% од висината на кредитот, значи некаде 7.500 евра во овој случај за кредит од 30.000 евра. Е, тие 7.500 евра ги дава владата. Ако е поголем кредит од 50.000 евра, тоа се 12.500 евра учество, исто ги даваме 100%, значи 12.500 евра. Тоа е вака како еден практичен пример што можете да им го кажувате на луѓето за да можат да разберат поедноставно што значат овие субвенции и колка ви се тие. Во однос на активностите за промоција на проектот, ние отворивме 33 канцеларии во општините во Република Македонија, во подрачните единици на Управата за имотноправни работи и Управата за јавни приходи. Таму извршивме обука на луѓето што работат во тие канцеларии, за да можат основните податоци на секој што ќе сака да се информира, да им ги дадат. Се разбира, ако се посложени прашања, посложени ситуации, а често има такви, отворено е и Министерството за финансии, каде што имаме посебна канцеларија за проектот Купи куќа за млади и проектот Купи куќа, купи стан. И таму посетеноста е огромна. Можам да кажам дека над сите очекувања и интересот на младите луѓе за овој проект, преку 80 луѓе дневно во просек, до некој денови до 100 луѓе, 100 лица дневно, доаѓаат во канцеларијата во Министерството за финансии. Повеќето се млади, но доаѓаат и повозрастни, некои прашува за детето, за помладите, значи да се информира. Како и да е, интересот е голем, огромен и таков впечаток имам и од трибините што ги имаме како партија, како ВМРО-ДПМНЕ по градовите во Република Македонија. Секаде овој проект наидува на голем интерес и многу прашања. Останува, значи, ние во следниот период да продолжиме со активностите на приближување на проектот граѓаните, бидејќи се работи за значајно прашање во животот и секој сака да биде добро информиран пред да се одлучи за да го искористи овој проект и да дојде до собствен дом. И затоа почнавме и караван низ општините во Република Македонија со цел во секоја општина да отидеме и да ги информираме на лице место, на едно место граѓаните, кои се условите за проектот, кои банки учествуваат, кои граѓани може да добијат субвенции и слично. Минатата недела бевме Гевгелија, Валандово и Дојран. Следната недела на 17.2. Велес, Свети Николе и Пробиштип. 24.2. Охрид, Струга и Ресен. 29.2. Битола и Демирхисар. 9.3. Тетово, Гостивар и Кичево. 16.3. Куманово, Кратово, Крива Паланка. 23.3. Штип, Кочани и Делчево, 30. март Кавадарци, Неготино, Демир Капија, 6. април Струмица и Радовиш, 13. април Прилеп, Крушево, Македонски Брод и 20. април Берово и Дебар.